Закон го ставам на гласање, ве повикувам да гласаме. Во тензична атмосфера, експресно по планово повторно беше изгласен законот за јазиците, откако председателот Иванов стави вето и го врати во собранието. Спикерот Талат Џафери преброја дека загласале 64 пратеници, од кои 24 од немнозинските заедници. За над 35.000 амандмани на ВМРО-ДПМН воопшто не стана збор. Ги повикувам пратениците кои припаѓа на заедниците да гласаме. Добро! 24 пратеници, констатирам дека законот е донесен. На гласањето му предходеше сериозен инцидент кој за малку не прерасна во физичка пресметка меѓу пратеникот и поранешен лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски и председателот на собранието. Се започна околу 16 часот, веднаш откако Џафери соопшти дека става точката на дневен ред. Тогаш пред неговата говорница се собра поголема група пратеници од опозицијата. Откако Џафери не го прифати барањето на Груевски за процедурален збор, тој се упати кон фотелијата на Џафери и го попречуваше водењето на седницата. Пова Џафери даде пауза од 15 минути, но Груевски Џафери ја продолжи расправијата и потоа, а таа во еден момент прерасна и во мал физички контакт, па мораше да интервенира и собраниското обезбедување. Џафери веднаш по седницата на пресконференција тврдеше дека законот изгласан според деловникот, а амандманите не биле разгледувани бидејќи не биле допуштени. Повеќе пати сум кажал и повторувам. Председателот на собранието Талат Џафери нема да дозволи во својот мандат собранието да се претвори и да се врати сликата 24 декември 2012 година и нема да дозволи да се врати сликата од 27 април 2017 година. Џафери веднаш потоа го потпиша законот и го препрати кај председателот Ѓорѓи Иванов. Според уставот, сега тој е должен да го потпише указот. Веднаш потоа, власта најавува дека ќе го испрати до Венецијанската комисија, а доколку стигнат забелешки, тие ќе бидат вметнати во законот.